К15! Цеци, остај тоа чиглите, да одивам. Седи. Синоќа батка, кој сум ја грабнал, фатив да месам, да месам, да месам. И? После одозгора со мармалатче. Ја зијам у руки и ми падна со мармаладот на тепихот се залепи. Ајде. И? Шо е, ми се тресат раце? Шо е тоа? Па ќе ти се тресат сигурно. По цел ден работите као скотови. И ја исто. А луѓево пари да прае. Не иде вака. Ќе ја затвора пилjarата. Шо ќе работиш, бе, море, заебан? Ќе формира партија, ќе му ебе матер. Шо збори овој? Па не мислам ја цел живот да работам за ташак. Верујте ми, бе, сеа е прав победа. Има нешто, овој не збори џабе, да знаеш. Батка, ајде да јадеме, да си ја доправиме куќава, ние немаме време. Не заебај. Аман бе да му има мајката, бе, работи за овој, гради куќа, гради куќа за овој. Ми за нас кога ќе изградиме една куќа, бе? Да направиме една голема вака со голем влез. Батка, си направиме ние два влеза, посебни, две купатила. Нека бидат тоа две целини вака посебно, нека има поише излези. Слушај, свашта биде. Ти дое утре снаа, ти дое домазет. Се гледаме ние работа. Абе, вуци се тие, бе, батка. Ќе не изедат. Кој ќе ти изеде, бе? Кој ќе го изеде овој грбавио? Па дели гледате дека после 3 октомври више ништо не е као што беше? Испокарани се меѓу себе. Овие да браколинијава што се уопште не се трпат со Стојан. А слушам и измеѓу себе више не стојат као што треба. Абе, не стојат добро, ама се покриваат. Абе, батки, да не си правите бајрам. Абе, само маски прават, бе, луѓе. Тие се исповрзани као свински црева, бе. Тоа ти е кукурек, бе, батка. Каков кукурек, бе? Па гледате ли вие да ни Стојан ни Киро више не се ова што бе? Верујте ми, сега се прави партија. Ко се раскурцани, ме разбираш. А не као перо ко се заеба. Има право Миле, да знаеш. Не се мирисат они уопште. Негде на Столе роден ден му славеле у клуб на пратеници. Мелпомени му рекла на Сашо, пушти пет-шес камери, наодно Киро ќе дојде. Кај ќе дојде Киро? Де заебај, одезде е главата кај му е? Де и веруе више, он само со Фрчко и со Копадија се гледа. А јас сум чул некој клуб дека формирале. У пивара секој четврток. Шо е тоа пивара, бе? Каков клуб? Ротари, бе, боре грбав. Ти па ништо не знаеш. Тоа е скуп на луѓе кои што ратират и тоа се такозвани бизнисмени. Ете, гледаш, сите директори ги имаат врзано, бе, батка. Сите се тие у иста партија. Кај имаш со нив? Џони, де сери, зашто се потсеќаваш? Па ние грбави ли сме? Има право Миле. Ако се директори, бе, тие се преметкачи, бе. Денес се со нив, утре работат за нас, ние кога ќе формираме партија, ја ти гарантирам, за нас ќе работат. Абе, кој ќе работи за нас, бе, батка? Кој, бе? Ние сме ѕидари, бе. Па шо? Зашто се потседуеш? Па Тито е бил бравар. Утре ти ќе бидеш Тито, ти ќе бидеш Лазо, и ја ќе бидам Киро. Уствари, не мора да бидам Киро, ја Циле ќе бидам. А уствари и масоните се ѕидари. Абе, батка, за партија да направиш сака кампања, бе. Сака реклами, спотови. Кај можеме ние тоа? Е, заебава. Абе, ќе им се јавиме, зашто така збориш? Овие у пивара, гледаш какви убави спотови имаат. Ќе ги замолиме луѓето, ќе разговараме, може имаат некоја идеја. Абе, они да имаат идеја, нема нас да ни ја даат. За нив си ја чуваат, шо? Слушаш, да поразговараме, може да имаат некоја идеја плюс. Е, па ај, идам ја да земам формулари за у суд. Ќе се видиме у четврток, у клубче. Баш. Батка, извини малце. Миле! Миле, чекај. Батка, абе, зашо му викаш грбав? Па де гледаш каква грбка има однапред. Го провоцира, бе, Тошо, го провоцира. Гледа, цело време одма ми потврдуе. Највероватно е шпиун. А идам ја да затворам пиларата, ќе ме покраде ова. Се гледаме у четврток. К15!